преполни контейнери, а околу нив расфрлан градежен шут, кабаст отпад, непријатна миризба и инсекти. Ваква слика затекна камерата на Телма на повеќе места во општина Ѓорче Петров. Слична е состојбата и во општина Карпаш. Граѓаните велат дека проблемот е двоен. Сметот не се собира редовно, но и дел од жителите остават каба со отпад покрај контейнерите наместо на соодветни места. Али сум приметил доста со коли, одат, па фрлаат по тие два контейнера, сега коли застануваат и фрлаат со кој знае од каде. Па не се собира баш редовно. Не е собрана редовно и нонстоп прљава. Директорот на комунална хигиена, Драги Митковски, вели дека вработени има доволно, но дека проблем е опремата, која е застарена, а вели е затекнале од претходно. Покрај возилата проблем ни се и садовите за отпад, затоа што, знаете, на сите микролокации, ако треба 4 имаме 2 или 3, или и од тие 2-3 контейнери некој е скршен или искривен, не знам што на некој начин ја отежнува состојбата за подигање на отпадот. Вели дека завршени се постапките за 2 специјални комунални возила како донација од град Скопје. Уште 40 возила преку Министерството за транспорт, како и околу 3000 нови контейнери. Сите се очекува да пристигнат во август. А според Митковски, со тоа значително ќе се подобри состојбата на терен. Директорот предупредува дека дополнителен проблем представува и непрописно фрлање каба со отпад. Оној каба отпад, категоријата на тој вид на отпад е неверојатен проблем и за јавното предпријатие и воопшто за граѓаните. Значи, надлежноста на јавното предпријатие не е да го третира и собира тој вид на отпад низ цел град. Значи, не можеме ние сите мини депонии кои се формираат низ градот да ги очистиме. Значи, невозможно е тоа. Последниот извештај на Државниот завод за ревизија за работењето на комунална хигиена во 2024 година покажа дека 60% од комуналните возила биле нефункционални, а на оние исправните просечната старост им било околу 15 години.